Легализацијата на фармите ќе реши еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат сточарите во земјава. Околу 42.000 фарми во Македонија со легализацијата ќе имаат право да ги користат сите бенефити од државата како субвенции, а откако ќе добијат имотен лист, земјоделците полесно ќе доаѓаат и до кредити. Со оваа одлука ние може сега да имаме имотни листови на нашите фарми, со што нашите фарми ќе добијат финансиска вредност. Со оваа финансиска вредност ќе може да ги користиме сите извори на финансии во Република Македонија. Ќе може да ги користиме средствата за поддршка на земјоделството од ИПАРД програмата, ќе може да ги користиме средствата од Македонската банка за развој и поддршка, која има со 3% камата, и едноставно ова е иднина на македонското сточарство. Ќе можеме да ги реновираме нашите фарми, да ги модернизираме, со што ќе ја зголемиме и производството, и квалитетот, и квантитетот. И затоа оваа одлука е од животно значење за сточарството во Македонија. Со оваа владина мерка, земјоделците добиваат поттик да инвестираат во фармите и земјоделските имоти, да ги модернизираат, со што ќе се зголеми и квалитетот и квантитетот на производството. И затоа оваа одлука е од животно значење за сточарството во Македонија, заклучува Шаклев.